Кои студентски програми од Фулбрајт студент програмата ги презентиравте денеска пред студентите и асистенти професори од другаде? Да, денеска зборевме повеќе за Фулбрајт студент програмата, која нуди постдипломски студии за сите студенти кои се на нивната завршна година на додипломски или пак кандидатите кои ги имаат запишано постдипломските студии или кандидатите кои ги имаат запишано докторските студии па сака да прават истражување на нивната магистерска тема или докторска тема. Се разбира во ливчинето што ги споделивме со нив, флаерите, таму има една долга листа на програми не само за постдипломски студии, него и за различни специализирања во Соединетите држави. Што е оно што треба да го направат оние кои што ќе се заинтересираат за вашите програми, затоа што нели има постапка која што има ли посебни услови кои што треба да ги исполнуваат? Да, се бара прво желба за студирање, значи за продолбочување на нивните познавања во таа проблематика на која што оние се заинтересирани. Добро познавање на англискиот јазик и треба да бидат државјани на Република Македонија. Значи, ако има добро познавање на англискиот јазик и желба за студирање и се државјани на Република Македонија може да аплицират слободно. Аплицирањето е онлайн, конкурсот е објавен во нашата веб страна, исто така и во веб страната на Министерството за образование и наука, бидејќи Министерството за образование и наука секоја година донира 100.000 долари за Фулбрајт програмата и за постдипломски, но исто така и за постдокторски студии. Бидејќи вие спомнавте дека денеска имаше тука и академски став, значи имаше професори кои исто така беа заинтересирани за програмата Fulbright Scholar, која нуди постдокторски студии за професорите кои веќе докторирали и сакаат да прават истражување на нивните теми на оние што или предавања што оние ги предават секојдневно за нивните студенти. Ние веќе имаме професори од Универзитетот Гоце Делчев, професор Татјана Рушковска, таа беше во Америка преку Fulbright Scholar програмата. Професор Татјана Рушковска е професор на медицинскиот факултет тука во УГД, исто така и професор Зоран Утковски, кој е на електротехничкиот факултет тука во Штип, беше во Америка преку Fulbright Scholar програмата. Целта е да ги информираме студентите, како што вие веќе знаете дека американското каче тука во Штип исто така играе една многу важна улога да ги информира сите студенти. Денеска после оваа презентација во 2:30 часот ќе имаме исто така презентација и во американското каче и професор Джудитан Маклаухлен, таа е професор на политички и правни науки, во моментов предава во Тетовскиот универзитет и во Штуловиот, исто така таа ќе има една презентација во американското каче. Така што студентите значи имаат многу можности каде да се информират за ова стипендија и за сите други можности. Што сакам да искористам ова можност и да ги информирам сите е дека сите стипендии, буквално сите стипендии што ги нуди Американската амбасада, се 100% транспарентни во правиот смисол на зборот, значи никој не може да влие од надвор врз одлуката на бордот на кому ќе сподели стипендија. Исто така, сите трошоци се покриени. Значи, стипендистите кои ќе добијат стипендијата, без разлика за која програма они одлучуваат да аплицират, ги покрива сите трошоци од виза до нивната повратна карта. Тие од свој джеп или нема да плаќат ништо, ниту нема потреба да побарат средства од нивните родители. Сега е ова најава на програмите кои што ги најавувате. Меѓутоа, дали станува збор не само за Fulbright студент стипендиите и останатите програми кои што ги имате, дали станува збор за програми кои што се и повици кои што се постојано отворени или има одредени рокови започнали за оваа година веќе за минувањето на одредени стипендисти во Соединетите Американски држави? Да, сите стипендии што се нудат, значи имаат значи почетен датум кога се аплицира и кога завршува. Fulbright студент програмата за која што зборевме денеска е објавен конкурсот на 1 февруар и е до 31 мај. Fulbright Scholar програмата за постдокторски студии ќе биде објавено во текот на месец мај, ќе биде до 1 ноември. Во меѓувреме ќе го објавиме и Humphrey програмата која е за кандидати кои сакат да специализират на различни профили во САД. Конкурсот ќе се објави на 1 април и ќе биде до 31 мај. Значи, овие се тековни програми, значи секоја година ги објавуваме и има крајен рок за аплицирање, се разбира. Ова што го презентиравме денеска беше за школската година 2018-2019, бидејќи нели има процес, тестирање, TOEFL, GRE и така натака.